Пратениците во собранието добиваат месечна плата од 1335 евра, но колку всушност ја заслужуваат? Честопати објективот на камерите ги фаќа пратениците како играат игри на нивните телефони. Некои влегуваат во комисиските сали и веднаш излегуваат, а се случува и да дремнат на пленарните седници. Па затоа ги прашавме граѓаните што мислат за работата на пратениците. Колку им верувате на пратениците? Николку. Зошто? Така. Дали ја заслужуваат платата што ја зимат и што не представуваат нас граѓаните? Мислам дека не ја заслужуваат. Да. Дали следите воопшто седници на собранието? Не, следам, не. Најверојатно. Може би се труда да направат најдобро што можат. Сега колку можат, некој друг може би треба да го процени тоа повеќе. Од Институтот за демократија, кој ја наблюдува работата на собранието, вела дека пратениците на собраниските седници дебатираат со малку аргументи, бидејќи истите ги сведуваат на емоции. Влора Речица од овој институт вели дека проблемот не е отсуството на пратениците во собранието, туку ниското ниво на дебатата што ја водат на седниците и комисиите. Ретко се случува пратениците да употребат два или повеќе аргументи во нивните говори, што всушност е еден од главните проблеми, бидејќи пратениците немаат конструкции. Во текот на нивните говори не завршуваат една реченица и немаат целосни аргументи. Пратениците се жалат дека главните дебати се водат во комисии, додаваат дека на пленарните седници настаните доаѓаат спакувани и комплетирани каде само се гласаат закони. Ова е олеснување со цел на пленарните седници да бидеме послободени. Ние сме парламентарно мнозинство и кога доаѓаат одредени прашања, тие се подготвени за да поминат што е можно побрзо. Работата во собранието е доста динамична. Невозможно е еден пратеник да присуствува на сите активности што се одржуваат тука. Ако го земеме предвид искуството на парламентите на другите земји кои имаат асистенти, тогаш ние имаме недостаток. За жал, се уште нивото на дискусија во собранието е прилично ниско и тоа зависи од нас самите, колку ќе дозволиме емоции, нормално има. Мислам, особено за некои законски решенија за кои што пожестоко влегувате во борба, за кои што сте по-запознаени. Некои пратеници пак воопшто не доаѓаат на работа. Според членот 30 од деловникот, пратеникот кој трипати ќе отсутствува од седница без претходно да го извести собранискиот спикер, му се укинува 5% од платата. До сега само пратеникот Никола Груевски беше казнет за ова. Прашавме неколку пратеници да дадат свое гледиште. Дали ја заслужуваат платата што ја земаат? Дали ја заслужувате платата што ја земате на крајот на месецот? Тоа треба да процени јавноста. Не можам да дадам своја проценка, бидејќи можам да бидам субјективен. Со надоместоците што ни ги даваат, целосно можеме да ги покриеме трошоците за доаѓање и враќање од парламентот. Мора да се има предвид дека ние сме пратеници и дека имаме малку поголеми трошоци. Речи си, секој ден имаме средби со луѓе и нормално дека обврска и одговорност на пратеникот е, бидејќи може би тие прв пат во животот се сретнуваат со пратеник и нормално е да ги почестите со едно кафе, бидејќи тие се наши гласачи. Јас би рекла дека да, собранието работи со зголемен интензитет во периодот. Според извештајот мој пратеник, во второто 6 месече од 2018 година, Никола Груевски присуствувал само 4 пати на собраниски седници, најмалку од сите останати пратеници. Меѓу понередовните и председателот на ДПА Мендух Тачи, кој во собранието бил виден само 9 пати, а ниту еднаш не излегол на говорница. Многу отсутства имаат и пратениците Крсто Муковски и Борис Мејковски. Лидерот на Алијанса за албанците Зијадин Села бил присутен 35 пати, а 2 пати побарал збор на пленарна седница. Од друга страна пак, председателот на ДУИ Али Ахмети 19 пати се појавил во законодавниот дом, но ниту еднаш не излегол на говорница.